Добро вечер и ви благодарам што сте со нас. Ова се насловите од денеска. Нови 8 години затвор за Сашо Мјалков за набавката на британската опрема за прислушување. За жал, ова е случај во кој приватниот интерес бил ставен пред државниот. Екс-високите функционери во МВР Јакимовски и Стајковиќ добија по 5 години. ВМРО ДПМН и Алијанса ги повлекуваат илјадниците амандмани. Петтиот пакет антикризни мерки наскоро на усвојување пред пратениците. До 5000 евра да чини лекувањето на ковид болните во приватните болници. Владата и Левица истовремено предложија закони за ограничување на цените. Самиот закон предвидува максимални цени според тарифа. Богдановиќ и Ивановска се скараа за висококатниците. Антикорупцијска бара Дупот да се стави под суспензија. Градоначалникот бара помош од институциите. Аман заман превземете нешто. Дали Јанес Јанша крои нови граници на Балканот, вклучително и за Македонија? Наводниот нон-пејпер го крена регионот на нозе. Поранешниот шеф на тајната полиција Сашо Мјалков е осуден на 8 години затвор за случајот под работно име Трезор за набавката на електронско-комуникацијска опрема за потребите на петат управа при УБАКА од фирмата Гама од Велика Британија. Рочиштето го следеше Михајло Димилиски. Формално спроведена постапка за јавна набавка со скриен договор помеѓу МВР и британската Гама. Вака судејката Дженета Бектовиќ ја образложи пресудата за набавката на електронска и комуникацијска опрема во 2010-та од страна на тогашната УБК. Прогласувајќи ги за виновни сите четворица обвинети во случајот под име Трезор за злоупотреба на службената положба и овластување, на тогашниот шеф на тајната полиција Сашо Мјалков му досуди 8 години затвор. Поранешниот помошник министер во МВР Небојша Стајковиќ доби 5 години. Тони Јакимовски, тогашниот шеф на кабинет на Мјалков, го осуди на 5 години, а бегалецот Горан Груевски доби најмногу 15 години затвор. Бектовиќ образложи дека обвинетите наместо директно преку Гама, набавката ја спровеле преку Финзи, притоа наведувајќи дека како лица на високи позиции биле водени од приватниот интерес. Судот обвинетиот Сашо Мјалков го осудува на единствена казна затвор во трајање од 8 години. Принципот на владење на правото во себе ги содржи елементите на ограничување и контрола на власта. За жал, ова е случај во кој приватниот интерес бил ставен пред државниот. Одбраната на Мјалков е разочарана од пресудата, за која тврди дека е донесена без докази, па најави дека ќе ја бара правдата пред апелација. Ја спорати одлуката на судот, сите правостепено осудени, да ја надоместат штетата на државниот буџет од околу 800.000 евра. Навистина разочарувачки ден за правдата и за правото, затоа што судот во образложението на пресудата изнесе неколку невистини. Дали постои во правната пракса во Република Македонија вакво образложение на пресуда каде што се запредени екстремно високи казни? Ова е навистина, ви реков, поразително и за нас како одбрана, и за правдата, но убеден сум дека правдата ние ќе ја истераме пред повисокиот апелационен суд. Мјалков ќе остане во притвор, одлучи судот на барање на обвинителството, кое смета дека може да избега. За неговите адвокати новата одлука за притвор е спорна, бидејќи се уште ваеше притворот кој му беше определен по претходната пресуда. Ова е втора пресуда за Мјалков годинава. Пред помалку од 2 месеци за незаконското прислушување во случајот Аргет Фрдина беше осуден на 12 години затвор. Опозицијските партии од македонскиот и албанскиот блок најавија дека ќе ги повлечат илјадниците амандмани во собранието со што се отвора патот за носење на законите од петтиот пакет антикризни мерки. Повеќе од Јана Јосифовск. Ден откако премиерот Заев и лидерите на албанските опозициски партии Сила и Гаши соопштија дека е постигнат напредок за конечен договор за законот за државјанство, ВМРО ДПМН и Алијанса за албанците и Алтернатива ги повлекуваат амандманите. Од македонската опозициска партија ќе го ослободат законот за државјанство, а од албанската опозиција го ослободуваат патот за петтиот пакет на мерки за помош на граѓаните и стопанството. Свесни за недостигот на искрена желба за брзо решение,
но и за критичниот момент во кој што се наоѓа Македонија, граѓаните и стопанството, ќе ги повлечеме сите амандмани од Законот за државјанство, се со една цел, конечно, да се изгласа петиот пакет на мерки за помош на граѓаните и стопанството. Штом ќе се деблокират дебатата во Комисијата за одбрана и безбедност, што се однесува до Законот за државјанство, и ние ќе ги повлечеме наши амандмани од Комисијата за финансирање и буџет за петиот пакет на мерки. Од ВМРО ДПМН очекуваат да им биде дадено на увид новото законско решение од преговорите меѓу ЗАЕФ и албанските опозиционери, кое според најавите ќе биде познато во петок, до кога треба да завршат експертските анализи во МВРА. Во екот на преговорите, Хелсиншкиот комитет за човекови права излезе со правно мислење, во кое оценува дека постојните закони за државјанство за странци и оној за неевидентирани лица во матичната книга на родени даваат можност за решение за лицата без државјанство. Треба да се подготви одредена акција од страна на Министерството за внатрешни работи и сите оние луѓе кои што немаат извод од матична книга на родени да добијат таков извод, односно да бидат заведени. Бидејќи без таква евиденција, тие воопшто не ни можат да се надеваат да стекнат Джулијанство на Македонија. Во зависност од изворите, бројот на луѓе кои немаат регулиран статус се движи од 800 до неколку илјади. Опцијата да се стекнат со државјанства со сведоци отпаѓа, а како можни основи се споменуваат платени фактури, свидетелства, документи за лекување. Дали словенечкиот премиер Јанес Јанша доставил нон-пејпер до Европската Унија за прекројување на границите на Балканот? Од Европската комисија велат дека остануваат на ставот за непроменливост на границите. Од председателството на Босна и Херцеговина пак велат, доколку се промени нешто, можна е нова војна. Деталите од Гоце Герасимовски. Автентичен документ, спекулација или пробен балон. Политичката сцена во Словенија и Босна и Херцеговина вторденија тресе аферата дека словенечкиот премиер Јанша, на првиот човек на Европскиот совет Шарл Мишел, наводно му доставил нон пејпер со кој се предвидува конечно довршување на распадот на екс Југославија, во чии рамки би биле опфатени Босна, Косово, Македонија и Црна Гора. Јанша на Твитер категорично отфрли постоење таков документ, но веста објавена на босанскиот портал Политички веќе ги разбранува духовите, а словенечката амбасадорка Зорица Букинац експресно беше повикана кај членот на босанското председателство Желјко Комшиќ. Ова уште повеќе што од самото председателство соопштија дека словенечкиот председател Пахор за време на посетата на Сарајево минатиот месец го начнал прашањето за распад на Босна и Херцеговина. Tačno je i da je predsjednik Pahor pitao i da li je moguć miran razlaz u Bosni i Hercegovini, na što smo gospodin Komšić i ja jasno kazali da oni koji zagovaraju takve ideje vode ovu državu i cijeli region u novi rat. Порталот Политички, меѓу другото, пишува дека слична тема за мирен распад Пахор наводно отворил и за време на посетата на Скопје во септември минатата година, но без да наведе повеќе детали. Според наводниот документ на Јанша, кој се уште никаде не е јавно објавен, се предлагала промена на границите на Србија и Косово според планот Вучиќ-Тачи, вклучително. Можност за отцепување на Република Српска, припојување на делови од Црна Гора и Македонија кон албанското мнозинство во Албанија и присоединување на Западна Херцеговина кон Хрватска. Портпаролот на Европската комисија Петер Стано денеска изјави дека не е запознат со таков документ и дека позицијата на Брисел во однос на границите е јасна. Definitely have not received, we have not seen, and we are not aware of any such paper, and that's why I will not be commenting also on the assumed subject of this non-paper. I can say only the only issue, the EU's position is very clear when it comes to Western Balkan partners. The issue of borders, there is nothing that needs to be changed. Во однос на содржината на non-paper, од словенечкиот портал 24 часа пак пишува и дека документот наводно ќе го регулира враќањето на екс-премиерот Груевски од екзил во Унгарија. Дали дрогата за пленета на плетвар потекнува од домашните плантажи? Има ли контрола врз компаниите кои имаат добиено лиценци за одгледување канабис? Не знам што и прават реално, тоа можно е само да ја гледаат, така и не можат промена да направат.
Во последните 24 часа биле направени 4045 тестирања, а регистрирани се 1129 нови случаи на COVID-19. Неголемиот дел од нив повторно во Скопје, Битола, Куманово и Прилеп. Регистрирани се 1152 оздравени пациенти, а пријавени се 27 починати лица на возраст од 54 до 82 години. Од нив еден починал во домашни услови, а другите починале во болнички. Вкупната бројка на активни случаи изнесува 19927, а починале 4289 лица. Преку измени на Законот за здравствена заштита ќе биде предложено цените на приватните болници да бидат изедначени со референтните цени утврдени од Фондот за здравствено осигурување, најави министерот за здравство Венко Филипче. Со овој предлог излегоа и од политичката партија Левица. Деталите од Андријана Лазова. Приватните болници да наплаќаат од 40.000 до максимум 305.000 денари за лекување на ковид пациентите. Ова е предлогот на владата за решавање на проблемот со клиниките кои со месеци бараат енормни суми за третман на нивните пациенти. Министерот Филипче вели дека државата е овластена за изедначување со референтните цени од Фондот за здравство и ги повика сите пратеници да ги поддржат измените на законот за сумите да бидат издржливи за сите граѓани. Државата, освен што има овластување да склучи договор со приватните болници преко Фондот за здравствено осигурување, може да постави и лимит за максимален износ на едно приватно лекување од COVID-19. Регулирањето на цените е необходно за да не се доведеме во ситуација приватните здравствени установи да останат недостапни за огромно мнозинство на граѓани во нашата земја. Пишува министерот. Предлог закон по скратена постапка со слични суми. Денеска во собрание поднесоа и пратениците од Левица, Апасиев и Крмов. Според нив приватните болници се должни да отстапат и по 50 легла за најкритичните случаи, да се намалат цените за хемофилтрација, а ПСР тестовите да чинат најмногу 20 евра. Предлогот на Филипче нема да им помогне на сиромашните граѓани, бидејќи се ограничуваат само максималните суми, смета Апасиев. Самиот закон предвидува максимални цени според тарифа и тоа поделени се на 9 спецификации, имено 4 се за полесни случаи и се движат од, во зависност од тоа дали е до 5 или над 15 дена, цените се движат од 670 евра па се до 3440 евра во денарска противредност, изразени во денари, додека за потешките случаи, тоа се оние кои се ставаат на респиратор, односно на механичка вентилација, во зависност од деновите, цените се движат од 1200 до околу 5000 евра. Високите суми за лекување од ковид во приватните клиники е проблем за кој реагираат граѓаните месеци наназад. Десетина дена на интензивен оддел таму, чини меѓу 12 и 15000 евра. По апелите од Филипче до Доброволно само Жан Митрев клиник ги намали цените, а доколку законот помине, тоа ќе биде обврска за сите. Поранешниот директор на Бирото за јавна безбедност, Митко Чавков, кој од минатата недела е со потврден COVID-19, со влошена здравствена состојба вчера бил хоспитализиран во Штипската модуларна болница, а од попладнево е префрлен на лекување во приватна клиника. Тоа е еден од седумте на осуденици во Штипскиот затвор кои се позитивни на коронавирусот. Во изолација се уште 13 осуденици кои засега не покажуваат симптоми на вирусот. Чавков, како поранешен директор на БАЈВ, издржува затворска казна од 16 години, која ја доби во судскиот предмет за упадот во собранието на 27 април 2017 година. Со вакцинација на вработените во инспекцијските служби, судовите и обвинителствата, денеска продолжи вакцинирањето на државната критична инфраструктура, а со неа паралелно и имунизацијата на возрастните над 77 години. Пред спортскиот центар А1 Борис Трајковски е Сања Трајковска Ставров. Сања, со оглед на тоа што финишира првата фаза од вакцинацијата, а вакцините се при крај, дали ова значи дека утре ќе се затвори вакциналниот пункт? Не, Борче, ваква најава нема со оглед на тоа што и оние кинески 2000 вакцини кои ги добивме како донација од Обединетите Арапски Емирати би требало да се аплицираат токму во овој вакцинален пункт. Зад мене салата Борис Трајковски.
Денеска спомена и ти се вакцинира дел од вработените од критичната така наречена инфраструктура. Тоа се вработените во обвинителството, во судовите, во парламентот. Секако Канал 5 го следи одблизу целокупниот процес на имунизација, па токму нив ги прашавме како го оценуваат истиот. Тука предлагам и да ги слушнеме нивните одговори. Добро, супер, задоволно. Да, супер, вакцината е поželjno. И поželjno е за здравјето. Ние сме од клинички центар, што треба да видите што се случува по ефективните одделенија, па да поверуват и што не веруват. Нека се вакцинират сите. Кој може, кој има тостови. Да се вакцинираат сите, кој можете. Се е добро организирано и ние сме откочени. Оцена 10, од 10 може и 10 оцена. Да, супер, одлично организирано, се беше во најдобар ред. Сања, многу дилеми се отворија што по вакцинацијата. Особено кај љубителите на алкохол. Ти денеска разговараше со првиот човек на Институтот за имунологија, па да чуеме што вели тој. Доктор Александар Петличковски, директор на Институтот за имунобиологија и хумана генетика, вели дека може да се конзумира алкохол, но само по чашка 2-3 дена по вакцинацијата. Во спротивно, доколку конзумираме многу алкохол, би можело да дојде до негативна реакција, односно да се отежне оној имунолошки одговор, а со тоа и да се намали ефикасноста на вакцината. Малку во попрости зборови ќе се обидам да доловам, доколку многу често и во голема количина конзумираме алкохол по вакцинација, би можело на крајот да значи дека за џабе истата сме ја примиле. Тука предлагам да го слушнеме и доктор Петличковски. Да не се внесуваат претерани количини на алкохол, значи секој ден по 200 грама алкохол или не знам, бидејќи тоа може да доведе до намалување на ефикасноста на имуниот систем. Имаше една претерана, ексесивна изјава на Гамалеја, на некој официјален лик од Гамалеја институтот, кој што кажа дека после нивната вакцина не треба да се конзумира алкохол 2 месеци. Тоа нема никаква логика. И мислам, говориме дека сега, за Спутник? За Спутник, да. За Спутник. Сега ставовите се кристализирани дека неколку дена, тоа неколку се 2-3 дена, не треба да се конзумира алкохол со цел да се даде максимум шанса на имуниот систем, максимум ефикасно да ја заврши имунизацијата. Животот после вакцината треба да биде сосем нормален живот. Би било добро да сме одморни, да имуниот систем да ни е во топ форма за да извлечеме максимум корист од вакцинирањето. А дека нешто специјално ќе се некоја комбинација, неповолна храна, алкохол, цигари со вакцината, тоа апсолутно нема никаква врска. Борче, во однос на пристигнување на нови дози на вакцини, морам да посочам дека според последните најави треба да пристигнат околу 200.000 кинески вакцини до крајот на месецов. Меѓутоа имаме една најнова информација од Гави, Глобалниот сојуз за вакцини и имунизација, тоа е оној COVAX механизам. Според истите, во Македонија треба да пристигнат околу 100.600 Pfizer вакцини токму со овој COVAX механизам и тоа во јуни. Борче? Ти благодарам. Сања Трајковска-Ставров на тема вакцинација во Македонија. Обвинителството во интерес на истрагата се уште не открива дали дрогата за пленета во акцијата на Плетвар потекнува од некоја од фирмите за одгледување медицински канабис. Овој случај го актуелизираше и прашањето дали државата ефикасно и навремено ги контролира компаниите кои имаат добиено лиценци. Тема на Михела Димовска. Дали за пленетата марихуана во последната акција на Плетвар потекнува од некоја од фирмите за производство на медицински канабис, од обвинителството за организиран криминал за сега не откриваат во интерес на истрагата. Опозицијската ВМРО-ДПМН веќе неколку денови тврди дека таа од битолската фирма Medical 420, информација која за сега ниту е потврдена, ниту демантирана од институциите. Според законот, контролата врз производството и прометот на опојните дроги ја врши комисија во рамки на Министерството за здравство. Оттаму вела дека стојат на располагање и постапуваат по насуките и наредбите на јавното обвинителство.
Освен сомнежите за последно откриената марихуана, во последните неколку месеци имаше и два случаи на грабежи од складиштата на одгледувачите. Од Валандовско Јосифово беа украдени 2 тона, а од Крушевско Алдинци 60 килограми. Од Сдруженијето Мак Канабис вела дека во земјава има 61 фирма со лиценца за одгледување на цветот канабис и само 5 кои произведуваат масло, кое засега единствено е дозволено за извоз. Едната е лиценца за култивизација, другата е лиценца за преработка, значи во форма на масло, што би го рекле тоа, како што кажуваат, во форма на улје или на масло. Меѓу другото, таму има по-захтевно е преработката и од тие причини многу од фирмите не пристапуваат кон преработка на маслото, затоа што инвестицијата е многу посериозна за разлика од култивизацијата. Според податоците на Министерството за здравство, фирмите досега произвеле 21.500 тони сув цвет од канабис, но проблемот е што не помина измените на законот со кој требаше да им се овозможи да го извезуваат и без да го екстрахираат во масло. По блокадата од опозицијата, владата го повлече и нема најави кога повторно ќе го достави до собрание. Колку залихи имаат и што се случува со производствениот канабис, информации нема. Но од Сдруженијето се жалат дека веќе состојбата им станува неодржлива. Цветот, меѓу другото, тој има рок на трајање. Не, тој сега сум го произвел и тој ќе трае со години. Некои ја стадираат во соодветни услови, некои не ја стадираат во соодветни услови, уште ги немаат направено тие услови за стадирање. И меѓу другото, сега моментално само ја не знам што и прават реално, меѓутоа можно е само да ја гледаат, така и не можат промена да направат. Инаку, по последната акција на Плетвар се огласи американската ДЕА со најава дека ќе продолжат со поддршка на Македонија во детектирање, спречување и ликвидација на организациите кои се занимаваат со тргување со дрога. Списокот на лицата кои се хонорарно ангажирани од владата и денеска ја бранува јавноста. Од опозицијата обвинуваат дека со народни пари се плаќаат деца на функционери, но и лица блиски до власта. Деталите од Тамара Стојков. Владата ги објави тајните хонорарци, но реакциите во јавноста не мируваат. ВМРДПМН обвини дека лица блиски до владеачката гарнитура земаат државни пари. Освен активистот и колумнист Петри Царачини, партијата како пример ги посочи и Ивана Митрова, секретарка на Драги Рашковски, Демири Бримоски, син на Самка Ибримоски, како и лидерот на Социјалдемократската младина Марко Михаиловски. Додека народот нема таблети и вакцини за COVID-19, зае секој месец го плакал синот на Самка и секретарката на Рашковски. Независен колумнист и владин хонорарец во исто време, тоа е Петри Царачини, кој месечно од владата бил плакен 42.000 денари, истиот тој се продава како независен и непристрасен. Марко Михаиловски, председател на СДММ, е уште еден од хонорарците чии имиња до вчера не беа објавени. Токму Сарачини, кој се најде како најпрозван во јавноста, не одговараше на телефонски повици, но преку објава на Фейсбук порача дека не гледа причина 50-тина луѓе да се предмет на подсмев и омаловажување само затоа што добиваат авторски надоместок од државата без никакво кршење на законот. Некој од нас се очигледно омилена цел на критичката јавност, се удира по гласните за да се затвори устата. Од кога ќе ни изџвакаат нас, гланниве за пари и за времето кога они водеа оро, а цело општество молчеше во страф и јадеше кјотек, ке сакаат уште, ке дојдат по вас, пишува Сарачини. Владата во објаснувањето за ангажманот на хонорарците напиша дека станува збор за професионалци кои се во служба на граѓаните. Демантираа дека овие луѓе во исто време биле вработени во владата и земале хонорар и дека ги плаќаат само за да споделуваат постови на социјалните мрежи. Градоначалникот на Општина Центар Саша Богданович побара помош од антикорупцијска за висококатниците кај ГТЦ. Оттаму пак предложија суспензија за спорниот детален урбанистички план. Дејан Трајковски ги има деталите.
Пред да почнат да се градат зградите, да се стави планот под суспензија, од и не соодвествуваа деталниот и генералниот урбанистички план, му порача председателката на антикорупцијска на градоначалникот на Општина Центар Саша Богдановиќ. Од друга страна, па градоначалникот вели дека ако се докаже дека имало спорна продажба на земјиште, таа градба може да се укине и да се врати во првобитна состојба. Но освен локалната власт, според него, никој не мрнал да направи нешто. Мислам дека помало одговорно се за градоначалникот да не дава дозвола за дуб кој што не е во согласност со ГУП-от, отколку да дава таква дозвола, а час поскоро да го даде планот под суспензија. Ама еве завршете си работата за тоа што взимате плата, за тоа што снозите одговорност. Еве ние покренуваме, донесовме мораториум еднаш. Донесовме мораториум вторпат, иако не смееме. Сите предмети ги доставуваме до надлежни институции, аман заман превземете нешто. Направете, значи имаме неусогласен план. Кажа председателката, стручни комисии го докажале тоа, постапуваме по тоа, поднесуваме, ама ако некој не го фати за гуша тој што направил план во 2012, тој што го одобрил, џабе ние расправаме сега. И додека институциите се расправаат, инвеститорите се подготвуваат за почетокот на изградбата. Најавено е дека утре ќе го представат планот, но архитектите што биле вклучени во подготовката тврдат дека тој ниту одблизу нема да изгледа како на макетите што кружеа на социјалните мрежи. Станава збор за три објекта, два стамбени делови, помеѓу нив некои шопинг, јавни површини, значи кои поврзување на ГТЦ со онај дел од ГТЦ со плоштадот кој што е планиран под дупот. Гледаме да има што може повеќе зеленило. Со поддршка за изградбата преку писмо се обратија и мештаните од Ново Мало. Тие вела дека само на неколку стотини метри од самиот плоштад е најруинираното место во Скопје. Немаме основни услови за живење. Кој ќе врне, немаме ми е фекална канализација. Уште идеме во Кенефи. Од она што е познато, на местото ќе се изградат три згради од по 15, 20 и 25 ката. За нив инвеститорите МГ Фешен и Македонската православна црква веќе уплатиле комунали во висина од 2,4 милиони евра. Државата наплатува само 8 милиони евра годишно за експлоатација на минерални суровини, покажува истражувањето на Центарот за граѓански комуникации. Оттаму велат дека концесија за користење минерални суровини има добиено 264 фирми, на кои им се издадени вкупно 358 концесии. Деталите од Катерина Капковск. 8 милиони евра, само толку ќар годишно има државата од експлоатација на минерални суровини. Ова го покажува истражувањето на Центарот за граѓански комуникации. Концесија за користење минерални суровини имаат вкупно 264 фирми за површина на земја од 349 километри квадратни, што пак представува 1,4% од вкупната територија на државата. Неголема површина од 32 километри квадратни има електрани за експлоатација на јаглен, 29 километри квадратни енергетика, пела за олово, цинк и злато, и скопски легури, кои експлоатираат манган на површина од 24 километри квадратни. Од овие 8,2 милиони евра што се собираат по овие два основа, околу 800 илјади се прибираат само од првиот, меѓутоа позначен е вториот надомес кој што се плаќа онолку колку што ќе се експлоатира од земиштето на Македонија. Вкупно се експлоатираат 50 видови минерални суровини, најмногу варовник за што се издадени 110 концесии, по него следи за вода вкупно 47, додека за песок и чакал 43 концесии. Според територијата пак најмногу има во Прилеп 32, потоа следат Гостивар со 21, Струга 18 и Сопиште 15 концесии. Рудникот Саса од Каменица и Бучим од Радовиш плаќаат заедно плаќаат околу 3,5 милиони евра, односно речиси половина од овој вкупен износ што се собира, а сите останати 360 концесионери заедно ја плаќаат втората половина. Државата од концесионерите парите ги прибира врз основа на податоци кои ги доставуваат самите фирми, па за поголема транспарентност во неновата национална стратегија за спречување корупција, ДКСК бара јавно објавување на договорите за концесии, механизам за утврдување на висина и наплата на реален концесиски надоместок и поголема државна контрола при експлоатација на суровините. Скопската зоолошка градина Викендов доби нова принова и стана побогата за уште еден жител, бебе лемур. Приказната за него, но и останатите нови животни од Скопската зоолошка ни ја пренесува Ана Торевска-Мицевски.
Иако во светски размери се загрозен вид, пред два дена во Скопската зоолошка градина се роди бебе лемур. Прстенопашестите лемури се редок вид мајмуни, но Скопската зоолошка градина е местото каде што и натаму продолжува нивното размножување. Оттаму велат дека не ја знаат точната причина зошто токму овој вид мајмуни успева да преживее во нашите краишта. Очигледно им годи Скопската топла клима, но и грижата за нив. Се роди ново лемурче, искрено не е докажано конкретно зашто толку во нашето поднебие се размножуваат, веројатно е убавата клима, скопската клима, валјда дека секвак сме топол предел, да, многу се ретки во светот, потекнуваат од Мадагаскар, сите зоолошки светски се дефицит вистински со овој вид на мајмуни, знам видов пред некој време у Москва се роди, па таму беше стварна сензација. Зоолошката градина по појавата на коронавирусот останува да ги радува најмалите и нивните семејства со почитување на протоколите. Од управата велат дека засега функционираат со полн капацитет, дека соодветно се и тимски организирани, па животните ја добиваат потребната грижа и нега. Со доаѓањето на пролетта се зголемува и бројот на посетители, поради што постојано вршиме дезинфекција низ градината и живеалиштата, а вработените користат заштитна опрема, вели Галетановски. Тука ги завршуваме вестите, ви благодариме за вниманието. Пријатна вечер.